muzică, muzică, muzică. Čovjeke, naši te u Italiji, gente, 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 Ohrid, Senza, Gajle, demek, ne berite Gajle. Samo nas ne vike za Makedonija. Ne berite Gajle. So znamenca od Australije, ali mafte. Izdržite, koliko da izdržime, more. Drži, drži do države, ne se drži veke. Kolenava ne držet. Ne noce vaka ni se treset. Oku, Що ти ма, що мавтаж, море, ко греши? Що се додържва, остай го, не се додържва, аз знам дек не се додържва. Па не држи го. Со држи, држи, кукја не крепит. Туку друг ми беше Муабетов. Дојде ми пријател од Австралија после 9 години, ми кажа, не, не, брат, газа на таму, многу сака да те поздравите, но клипче да му снимаме. Ам шо пушти 200 долари клипче, не е така, камерманиве, не барет хонорарче, не е така, бе, брат. Мислам, ова сватете го кој шала, ама 200 долари се 200 долари. И сега, Потроморе, Потроморе, осте за гости, ало, Потро, гледаш дека ги купивме, немам кај, немам кај, море, да ке се удеш, диши, земи воздух, полека, немавте, чекај, сами ги имаме купено. Пошо дедо Димо, место да донеси овде мезето, оде кај баба Цана. И сега ние мораме да купиме разно разни трошаци да правиме. А време е на оскудација, светска криза, нема в тај соглата. Не е тоа, не е тоа. И во Германија е криза, разбираш? И доста со тоа ракиштето. Значи, драги мој, мала нервоза со Тетинов, но тоа не е причина. Доста, бе, доста, бе, доста. Мина в куна, бе, мина в куна, мрш, мрш куна, мрш во кучица. Нарани ги кучината и ништо не чекај таму. А тоа не е причина, драги мои, ние да продолжиме со добра македонска музика. Останите со нас, позитивна енергија во етерот. Чао, Австралијо! Значи, слушај. Мени, вака. Здраво, значи, повелете, влезете, не сумувајте се. Мени. Значи, не мени, на српски. Мени, слушај, море. Значи, имаш две мени. Едно мени. Му го носиш, кој ќе нарачува. Пример, цени. 10 кебапи, 100 денари. Кој ќе треба да наплатиме, носиш друго мени. 10 кебапи, 200 денари. И немојте да ти се буниш, разбираш? Знаеш, ида светска криза. Ево, уж малу, и ни го скратија работно време, струјава ќе ни ја скине. Не толку, но јас знам толку. Значи, ќе направи сега две мени и оние пијаници ни сбркај ги од онамо надвор, комшуве се онакви. Разбра? Оди се, бегај, бегај. Значи, две мени. Едно мени, едно тебе. Ало, разбра, море. Едно за нарачка, едно за плаќање. Како не го остадов бунар и да копат? Како не го остадов бунар? Драги мои, добре дојдовте, есен, есен, златна есен. Повторно заедно во Иман Немат со многу интересни пејачи, македонски нормално. Одлично одбрана македонска музика за ваше и наше добро. Причина плюс да останете со нас. Зрш, ако не сте со нас, не сте со сите. Иман Немат, зрш, кај нас све имат и да немат, мој да имат снемано. Останите така. Кажи, брату, шо е нервозава? Слушай, а ти кажа, значи, не можеш ти вака цело време, ако ку време треба чека. Ти знаеш од кај су јаве, човече. Ало? Тетин, идај брзо. Абе, шо идај, море? Не, не, шанци, не сме да... Че, море, шо преш? Сега најдем. Абе, донеси му пијачка, Јелцинон ќе го викнит, ќе ја запалит кафанава. Не шетај се токо на час потом, море. Ако не си добар, има ту станови.
Bardovci de mir, Hisar, ima, donesimo mre pijačka, ke ne zapaljen, poverite, gospodine, bez nervoza. Neko je pesniče, sakate da vi puštime? Sega, deca, jedno pesniče za decava, odlešani zaš mafnije planot. Vije ostanite tako i ne se sekirajte, ak vi čepkat nekoj, tuka sme. И слушай сега, море, брат. Ние власиве смената 5, например. Јас ко влав, ми ке зачера, знаеш бе, брате, твой влав со граѓанин, шо направил, шо бе, кам, хан запласт рече, начал и го пресекол прсто, за да не му отвира хан запласт. Му кам, шукюр, не дай Боже, лонгета или гипс да најдеше. Шо правиме тогаш, бе, брат? Значи, имат од лошо и полошо. Момичо, он е за свршвање Охридско-Стручки регион, кој ако имаме кандидати, пријавете се, у инбокс пишете ми и се ке биде орајт. А сега една песна за младиве невести. Останите така. Луѓе, убај муабети, уба музика за убода е. Македонска музика во етерот, во имат, немат. Со другарот Тетин и нашите драги гости. И вечерва, многу забава, многу лав муабет и нормално многу одбана македонска народна песна. За ваше и наше добро. Останите со нас и не берите гајле. Тоста бе со ракијата. Ова и бегаме. Пуштајте те. Ова е уште една бегаме, ќе биде трета. И мајката вака види убај човек, јанки, по-друго е. По-друго е, за Тетинов баравме неста Австралија и за мене до душе, не најдовме. Шведска, ако мојте некој арно да направите, ќе ви бидеме благодарни. Прво за мене некоја најди, за да го повлечам и Тетинов. Зашто е сама кој немој да се снајд? Знаеш што ми викате нуш? Море Тетин, жени се време, лере со пориштево, лере ке се опера. Ке се само западам, ке го најди ова бе? Абе, како видео, слушаш, е, и сам му викам, море Тетин, жени се, вдоми се, време ти е, око магаре, не, и знаеш, му викат, во право си, рече, ми зборви некој внатречен глас, Тетин, жени се, море Тетин, жени се на стари години, ке нема вода кој да ти донеси. А мама вика, тамам, јас ќе речам да барам неста, друг глас ќе ми речи, о, Тетин, не биди прост, море, не биди прост, ти вода не пијаш. И ето, не женат, и стварно вода не пијат, да би цицка ти испила, да би. Не можам пијат. Значи, вака вие сиве музичари да ме замолам, ево пред Тетинов ќе ви кажам, што ме се има случајно. Го барам еднош на телефон, ало Тетин, шо правиш? Галама, музики таму, пење, викање, шо е работава, ево, на свадба си. Кај си моле на свадба, кој се жена му, кој се мажу? Никој ме рече, си вртев така, слушав музика весело, влегов, каснав се, најадов се, напив, не те бркам некој, значи неќе ако свирите по свадби, ако дојд, не бркајте го, нека касни два, нека се напијат и дзвонете ми, ке го земам. Зашто? Да не лози така припит, има тако ставијат, фала ми много. Ти намести малу, намести, аме, не дреми море, намести, луѓе ги пуштиме на тел. Значи, дур не се тука да е спремно све, пари дали, ало.
Джасмин, бе, брате, бе, човекянецов додела, бре, бе. Човекянецов, тури му нещо, ракът. Ще да ви праварот, лайки, дадо ябълка, собрав и да ви даме. А, браво, браво. Лайки, какви ябълка, не ви даме. Ле, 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 бегай, бе, бегай. Ове, пани, вене, как мислите, че ябълка. Дай, фатите, тим фати, браво. Не може мър фати, ръка ми се дърве. Ле, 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 ле. Не може мър пойки. Евакви го, браво, бе. Да, браво, ми, море. Вие плакяни, ве, не и имиња не споминјаме. Не, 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 имена, имена не. Имиња не. Таа работа. Море да ми ги зедеш назад јаболкана. Не, море за тебе се. А, море не. Та гледа по Facebook кога сте денари килото јаболка, тоа ја шпански не. Е, ова не ти го забора. Шпански јаболка. Тури мој на ракивче на дете му рокнал та потеп. Сега онда седни раскомоти се. Седни. Ево, со швегјанкиве. Две швегјанки имаме, повелете седнете. Онде си ракија, ветро да тоднеси, тоднеси ракија, море. Ле, ле, вакви гости добре дојдени се стално. Во има немат, немој да немат. Ево сега јас, например, дома си имам и 20 кила јаболка, например, и за вас да се чекаме. Останите со нас. Директно од Росоман. Да. Така тетин одма слушна рака и вино и одма трчаш. Не е за тебе. Не е за тебе, за мене. Фала ти многу. Кога го жениме тетинов, на свадба ќе те викниме да пееш. За добар хонорар, ама повод да ти наместам јас некоја свадби, че добро или тебе да те мажиме, за тетинов, тешко ќе запееш на свадба кај него. Бегај бре, мафлосај се, повели седни раско. Не ти, моле, гостинкава, бегај бре. Леле, бегај, маф, повели седни раско, моти се, шо ќе се напијаш. Тетин, брзо, може едно ракивче? Може. Браво. Едно ракивче од она нашено на јаконо и мезенце ќе ми ти донесиме. Браво. Хајде малку ќе ми мезнеш и едно песниче ќе ни испееш. Вие, драги мои, останите со нас, следуват добра забава. Ајде следниот со поклон! Драги мои, добро дојдовте на уште едно дружење. Имат, немат. Моментално имат еден само. Газдата на кафаната. И газда, и чистачка, и кувар, и келнер, и пеачка ќе станам уж малу. Шукер имаме одличен бенд и одлични гости, ува да си поминиме. Сега малу мезен се снајдов некако, а го чекам главниот кувар, познат меѓу широките народни маси како другарот тетин. Касни на работа. Ако ќе дојде време за плата, пар се бунит. И стално е така. И во кафанава, тие шо не плакет, најпој ке кавга прајат. Ама ако ке издржиме, уба сезона имавме, сирењето поскапе, ама ние не бериме гајле. Ајде да почнеме лека по лека, имат, немат, добра музика и многу забава. Останите во добро расположение. Почнеме, децо! Тетин, слушај се вака, драги гледачи, имаме едно наградно прашање. Следува вредна награда, тетинов частит, печено јагне, а ако сте вегетаријанци, ќе ви направат брокула, карфиол и други страшни работи. Наградното прашање гласит, зошто Плавуша немојт да погинит од мозочен удар? Значи, јавајте се на нашите телефони, во следните 30 минути следува вредна награда. Ама да не ве бачам, да не трошите импулси, ќе ви кажам јас. Плавуча не може да имат мозочен удар, затоа што тоа ќе биде тетин удар во празно. Така да си знаете. Месец ми
tebe, sa soverem hrabrost, ama ja pišam da kaže da mi pomaže se za mene. Prste momentalno nemam i kaj zatvorene, uče i rozovija. Zašto? Mislim te kako, jedna svatbarska treba da se reči. Mnogo svatbarskih pesmi ne progna i mora da će povara. Moj me da se zemim, ako ne, istinski nakloci. Važno da se zemim. Da počinu. Nesta kako se bara, a do duši nje si uložaj. Možda da te rada. Отетин, дай бе, послужи ги гостинки, шо ти се книгите, стихотворба читаш? Шо си? Нашко? Не бе, не. Нервно попушни. Имате бе некој лундица да ме земет, ама лундица австралијска. Не овде кај нас. Австралија лундица да ме земет 6 месеци да се одморам од Тетинов. Не можам појке, стварно. Друго ми беше мабетот. Ајвар, направте? Да. Да видам, не вервам. Туку друг ми беше муабетот, за Ајвар, ќе пробам. Ама е, то пробвењето. Ви теквит порано, кој ќе ни рече, ако ќе праја Ајвар, мала на креваше. Кај да вариш на пиперки, ми за Ајвар не јадам ти да се ненормални пиперки пржени, да еш и мелени, кои имат месо. Подруго беше прасина кој ќе колеа. Одно обмодевме, направа се пршки, мршки, мевце. После се научија мајчиниве, Охличо живеа овие покрезери, или ги давеа, а ние власиве и овие велгоштаниве со моторна пила и онаква, да мислиш дека дрва сече, да, кој ке ти дој на дрва да цепи. А на пршки први сме. За Ајварот да го завршиме муабетот, нашето национално богатство. Че да правиме на Ајвар ни се падна. Да беше пршу, така ќе бевме многу појаки. И се ако ќе поминевме ние, кој деца, кој ќе речеа, Отетин пијачка донеси море, нем ту. Кога сега море, онеме, а дехидрирамо мичинава море. Кога сега море? Ле. И сега за Ајваро си правиме, муаве, така? И сега кој ке рече, биле помилен, но лепче с Ајварче, а ти намачка. Сега немој да ти речи лепче с Ајварче, лебон дојде 100 денари. Лепсиве, никој лепсиве сме сега на диета, никој леп не јајте. Живе се најмело тигам, дома леп неаме кастато. Колко рибав 6 денари, кој ги видов цени ненушка во продавница, ја почнав да таткам, во несвецке панде. И сега во комшу не одеви со лајче ти давет. Ајде пиле едно лајче, Ајварче да пробаш. И така е во Берикјатварца. Тоа е, драги мои, лебо дојде наш наслушен да е најска во Европа, ама дошло да се тргат, ќе удриме на криминали и на пршки. Јас си Тетинов, аби донеси пијачка за мамичина, море. Јас си Тетинов, сме вегетаријанци, пак сме на кромит, на јаболка и на крастајци. Шо мојме да украдиме по комшине, тој јајме, шо ја правиме. Продолжиме со добра музика и добра забава. Останите со нас, ако не сте со нас, не сте со сите. Болница. Абе, трнав на кај те зазнаве, брат, заве. Абе, сега дослушаме, че лежам, гледаш, не сум добар. Абе, трнав со пари ви да ти ги донесам. И ме стегна на стомаков на сред пат. Абе, таман бул те во сокачено, тој жив ми светика. Не може, абе, 10 дена сум в болница, море. Кај таа дојш може, брат, абе, не сме никој да влези. Со камери од нас сам е пратен, море, брат. Со небе сестри не ги пуштат. Парите е овчеп се, жимец, ке ти ги сникам, ако сакаш. Ама не. Изнемоќен се чудат.
ова не било нешто построје од гледаш од вај зборува море. Абе, сад 2000 евра, сај ке се срамиме, не бе кав, ама бе кај ки искажеш, ти свој најмило ме врат. Ево, сега чекете доктор од Америка, кај да ќе се вратит, па плача, море, не ми она. Ево, Карлово, не може да, ти там ме видиш, ќе, знаеш колко си мосламен? Коска и кожа да ме види, само носов на мене остан. Е, ко костер со носом, брат, джими се, знаеш како бе в дебел. Абе, коска сум направен. Молим те, ево, сестра сега инфузијава, ево, сестра, ај, брат, морам да изтричувам, се изтричувам и ке ти титнам. Ај, брат, чао, ај, ко брат ти, маме, жите све не века, фала ти, брат, фала, е, фала ти, Господ, фала, фала. Ау, бле, бле. Кенезата. Шо е тоа море? Шо е тоа море? Се јави дуѓе стодуши се. Написи се. Не, бе, не, не. Ле, ле, мене глава ми чади, тој написи се. Ох. Што си ме, мајко, родила, не зашто си ме, толку зашто си ме, не тебе, е, ево зато што те се родила, ево, не тебе, мене зашто ме родила. Ајде, море, сбрзни гостиве ќе дојдете, ради тебе ми избега цел персонал, салатерка на си ојде, помошникот си ојде, ради пусто вракиниште. Па немој бе татен да му се сневидит, и љупам се, тури во тлачене се кој ме диштево. И салатерка сум, и кувар сум, и набавки да правам, и гостиве, ево, чекам да ги пречекам. Луѓе се јавијат кредити, догуша борджове. Не само ракивчето, бе, тетин. А, ова си пет. Село горит, баба си се чешла те работа. А бре, фати издупи ки компирите. Ево. О, бо, не бе, не. Ало, здраво, брат, на болница. Абе, трнав на кај тебе, зазна, бе, брат, абе. Абе, сега дослушам, че лежам, гледаш, не сум добар. Абе, трнав со пари ви да ти ги донесам. И ме стегна на стомаков на сред пат. Абе, тама му што е высокачено, тоа е джим изведника. Не може, абе, 10 дена сум в болница, море. Кај тадош може брат, абе, не сме никој да влезит. Со камери од нас саме пратен море брат. Со небе сестри не ги пуштат. Е, парите во чеп се, джимец, ке ти ги сликам ак сакат. Ама не, изнемоќен се чудет. Ова не било нешто построје од гледаш од вај зборува море. Абе, сад 2000 евра, сај ке се срамиме, не бе кав, ама бе кај ки искажеш, ти свој најмило ме врат. Ево, сега чекете доктор од Америка, кај да ќе се вратит, па плача, море, не ми она. Ево, Карлово, не може да, ти там ме видиш, ќе, знаеш колко си мосламен? Коска и кожа да ме види, само носов на мене остан. Е, ко костер со носом, брат, джими се, знаеш како бе в дебел. Абе, коска сум направен. Молим те, ево, сестра сега инфузијава, ево, сестра, ај, брат, морам да изтричувам, се изтричувам и ке ти титнам. Ај, брат, чао, ај, ко брат ти, маме, жите све не века, фала ти, брат, фала, е, фала ти, Господ, фала, фала. Ау, бле, бле. Кенезата. Шо е тоа море? Шо е тоа море? Се јави дуѓе стодуши се. Написи се. Не, бе, не. Ле, ле, мене глава ми чади, тој написи се. Ох.
народни поговорки, наши македонски се поучни. И стварно, една мало ме буни да ви кажам право, кој ке рече, све шо е твое, ке си дојд. Мене од све шо е моје, ке си дојд, редовно ми иде сметки не само. За струја, за шо најбо му, шо најбо море, шо треба, абе, ракијата умоте го и сви море, шо најбо. Та, има тебе некој нож, пишто да се опирам, да се закрам, јаже некој, ке се обесам. Ама не, стварно нема смисла. Значи, поговорки ве, некој пат важат, некој пат не важат. Еден, е, муштери ја еден, пред една недела. Сакаш да се погушка валцер да поиграм, шо мегушкаш, море, шо ге рече, дуги умре, шо мегушкаш, шо мегушкаш. Остај ги бркојте, ки ги разибиш. Е, еден муштери ја пред некој време, и раз револтиран. Стико, шо е ова, како не ти сам? Шо седериш, ме, мојам, шо седериш, море. На врата си напишал, се враќам 15 минути, те чекам еден сад. Ам не вери во све шо пишит, бате му викам, не вери во све шо пишит. Е така, и вие немој да верите во све шо ќе прочитате, дур не видите. Гледајте ни, не берите гајле. Кичче. Бегај, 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 бегај. Свири, мајсторе. Забора да ви кажам, ја сретувам една другарка пред неделя две, не знам точно. Ја гледам, не, и Верица та помина. От Куманово беше. Ја гледам ослабена, направена, ле-ле-ле-ле-ле-ле. Некој, шо направим, римаче? Како ослабе вака? Ми кажам, шо направим, ришо диета по даймонд, по месецина, по полумесечина, аутофагија, кино, ојде чај да собериш пешки, по кинески, шо направим, римака? Ми кажам, море. Ова, ама не, стварно, 30-40 кило ослабена. Реков, за тетинов му кам да ма препишам диетава, не можам да го доранам. На гостине пола моја по масиве, потонав од срамој. Некој море се лјутен, не е за смејање. Помени касни, помени касни, гостинов, незадоволен, нормално. И му кам, маќе, шо направа, кашо ослабе, рече, ја ти кажам право, пробав појке начини и го најдов вистинскиот рече. Залепив на фрижидерот слика од све карвами. Кој ќе ја видам, ми се одјадвит. А му викам, тетинов нема цвекарва. А уствари модерни време, ја се мојме да го мажиме. Затоа ве молам, мали огласи, во имате, немат. Се бара невеста од Австралија за тетинов. Години не се важни. Ви благодарам. Дечко, све подготвувам. Пијачка имаме, све мезе. Е, са види, комбирчина се ногува. Зрж. Зрж. Се наши од велме. Ама кој јаш велме да збираш компири, најбитно е друг да ти ги собери. Зашта му е висок ризик ако се наведниш. Или, например, ош надулци таму начеш ма, никако наведнат вода пијање. Ако не вервите, зрж, ви кажам, ојте, пробајте, па ќе правиме муабет, ќе ми раскажите. Туку друг ми беше муабетот. Клавет, кофа вода и кофа пива пред некој конј. И конјов ја пијат водата. Зашо ја испил водата? Зашо конј море, брат, зашо? Кој тетин, о, конј, дай море пијачка море. Ле, ле, оне ме. Нервно попуштив, нервно попуштив. Викните не на кошуја вако да ми клавете и стајте ме од кафана, не можам бърке, стварно, вервете ми. Ајде, чао, останете ми со здравије, се гледаме во Австралија. Така, пијачка ви донесе тетино све имате, јадене пијање. Ако вашо не ке се тужуе, ние са бале во ове ги мелиме кебапчина, во чорбата ги клави. Нема трескутација, не е така како порано. Так што сака да ви кажам, Верица ја познавате од Куманово ви во една фабрика за мебел, шо работаше, школска ми беше. Не, у ствари сега се викат и Верица. Не, стварно, кучеме заедно, се викаше Верица. И одам Куманово ја барам,
Дека е Верица таму, куде е Верица, ако ще зволите Кумановски, не можам сега да имитирам Кумановски. Викат, која Верица бе? Абе, Верица од Оклин, ми кажа, овде шо се мажи два-три пати, па кепа ти си се мажеше, шо е за душа, ма, атракција си беше и кај на село, па после Куманово ја мажишме. И ми кажа, бе, Верица, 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 едно, а рече, таа у, на фабриката за мебел Чарватин. Па може, ај рече, сега и Верица ја викаме. Пошто во фабрика за мебел не била Верица, и Верица била. И знаеш така некој близок, кој од во Труград и не може... Оте ти, абе донеси пијача, море. Абе, што акција Куманово, не се луѓе, море. Што јаш, море, доста со кроми дон, море. Ле, ле. Здрави гледачи, се извинам, заради овај немирама, со Тетинов, ако преживам ова година, до една година, значи ќе сум народен херој, жив и све биста ќе ми направат. Зашто си ме, мајко, родила? Ох, не, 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 не зашто си ме, токму зашто си ме, не тебе. Е, ево, зато што те се родила, ево, не тебе, мене зашто ме родила. Ајде, море, сбрзни гостиве ќе дојдат, ради тебе ми избега цел персонал. Салатерка на си ојде, помошникон си ојде, ради пустово ракиниште. Па немој бе татин да му се сневидит. И љупам се, тури во тлачене се кроме диштево. И салатерка сум, и кувар сум, и набавки да правам, и гостиве, ево, чекам да ги пречекам. Луѓе се авијат кредити, догуша борджове. Не само ракивчето бе, тетин. А, ова си пет. Село горит, баба си е се чешла те работа. А бре, фати из дупики компирите. Ево. О, бо, не е мене. Сакаш да залепиме. Од куќава за гостиве, дека се многу добри. Ајде, море, ајде, по смрт да те пуштам, никој па нема да умра, море, ало. Не за тебе, море, пијачка, праше што ќе пие. Ле, не што ќе прам со човеков. Тук, дурдај тој пијачка, да ви кажаме на случка со една баба моја, што продаваше печурки на пазар. Од баба ми на пазар и си прода за печурки. Ајде, печурки, отровни печурки, тазе отровни печурки, најво остори. Пречурки од два камна, од ковчегаре, од така на кова. Може еден човек му каже, мори бабо, не се продаве така печурки, мори му каже, кој ки отровник се викало така, никој нема да ти купи. А, синко, куфет, куфет, за свекарва, за сна, за мажот си куфет. Не можеш ти, баби, веде. Дај му, море, пијачка на љубиво му, море. Леле, господа, чуват, ке се отрујам. И после не ке куфери отровни печурки, дај едно кило за Тетинов да купам. Друг спас немат. Две години ќе излезам, ќе го прежелам и ќе го лежам. Дечки, напите се под напијачка, продолжуваме со добра музика, ви останете во добро расположение и не берите гајли. Немој да не немат, мој само да не имат или да не имат снемано. Тука сме. Тетин, донеси полюгио, донеси, не седи кој здрвен. Ео, части ме за новата кујна, впрочем, и така малу да се пофалиме, реновиравме. Има се, може се, малу и одресен јаболката ги... Нешо тај море, кој млада невеста, оди, донеси полюгио нешто, море, оди, донеси, море. Ветро да те... ме пукнала, тети, ништо, ме пукна. Кај го седов, кај се запустив. Ама имав една...
od serem zalino dojde sa gam da работа ми викат. А јас зедов да работа, што да правам. Идете еден гостин и викат: "Извините, дали е ракијава уба ко тебе?" И он ми вика: "Да." И гостинот ми вика: "Донеси го така едно пиво." И ја избркав, јас како зедов тетинов море брат. Не е убав, ама барем добра душа имат. Озбилно велам, што далечо. Иначе вие добри? Добре, ке тераме. Сега болката направте камен, а? Уште малце. Уште малце? Браве, то ти ресен, си ми се најаки. Не знат къде трошат парите. Не знат къде ги трошат парите. Ама барем овде иде редовно кај нас, ке остаја некој динар. Първа тура е од Тетинов за Куйнава, да му честитаме на Тетинов за Куйнава. Ајде Тетин, честито Куйнава и за свадби, за Лестал да идаме следниот пат. Нека не биде тува, нека имат јака пензија, а ние продолжуваме со јака музика. Шо чекај, мори? Шо чекај? Не спрем ли идате? Шо чекај? Мора строго со млади. Сега некој вака си гледат музичари, си свирет, си пеет, армоникан. Тој си знаат колку му тежи, ко сто зломна скис на детево. Вако ет под грбаен. Ела, кла, енуш, кладов, во несвеске паднев. Не ми е то муабето. И сите ке речат музичари, опа, не те си бакшиш, уживај си, лесно е. Лесно е. Еден другар мој не е од Охрид, од еден друг град, пејач, ама откачен. Кој што се сиве музичар, ми сте малу штракнати, вие не сте такви. И заврши цвирка, се запиле малу и се враќат пијан дома, ама веќе два, два и пол. И жена му в дневна го чека, цијалица запалена, та кафица, мафица, какао, нешто. И влегу тоа здраво, нешто, здраво! Здраво, дојде, дојде. Добре, дојде. Мене маш ми требит. И ова вика, мори, нормална си ти. Кајда ти барам маш, мори, во двој пол сабајле. Чекај, не се раздени сабајле, ќе побараме некого. Ова е, значи, имам убрено осмејање. Жива вистина е од ваш колега, од еден друг град, не е битно, не е од Охрид. Ама сакав да кажам дека немој лесно на музичариве. Ама нас не е лесно затоа што тераме со одбрана македонска музика, а вие ќе останете со нас. Значи, ако не сте со нас, не сте со сите. Е, море, Тетин, гостопля денја, море, за гостија. Да, да. Шо да, море, зачера е, шо да, море. Шо да на кучено му фалив не јаде, шо да ви стопли го малу да мисли дека тази е. Секако од пред една неделя го имаме земено. Не само за чашата. Туку друг ме беше муабетов. Тетинов е од чашка, ама пак колку шо јубо да джоркаш, толку и не чинит. Правели едно шо една анкета низ градојве, и не само некој град, не е ни битно каде, среќаве случаен минувач, и ми кажа, извините, правиме една анкета. Можете едно прашање? Мое, ова работа, можете две, нема проблем. Дали сте имале некој забеган во фамилијата, ми кажа? Неточен, демек, не токму. И ми кажа, како да ви речам, генерално не сме имале некој толку забеган, освен еден вујко што пијаше безалкохолно пиво. Епа, сега ти види, тети, чекај, море, не мора тоа, не бе, кај реков, кај се, дајте на пешот, деца, аман, аман, не може да ме побудале, аман, аман, бе, одма за ракијата, бе, пуја зак да ти. Ајде, најде некој оглас, море. Шо најде, море? Та пензионерка 80 години, море. Најде некој, море, до 40. Не, мач, како шо има дворска, море? Како шо има дворска? Дете ти, жена си? Не сум уште. Рано ти е. Колку години имаш?
24. Mlaci ti, sedi, ovaj 55 ima, nemojme da go ženime. Tuku ženi se još jedna godina, dve, za švak priprav. Ne najde oglas od more. Ne be, nema. Oglasi čitame za tetinov nevesta barame. Ne mora da je od Makedonija. Može ti od Švajcarija, od Australija, Kolangijanka može? Možete. Može ti Kolangijanka. Imam jedno dete Švegijanka, moj da ti donesi. Što mu falit more Švegijanka, sad ne prebiraj me teti. Ne, ne, ne. E sad slušaj sam. Mnogo vo oglasite, ti se mešajat po starinski oglasi baraš. Ponovo se, na primjer, za... Rekao mi nije, nemoj me, za momička da ne se bara neka razvedena, na primjer. Ама сега не се викале разведени. По огласиве ќе читаш, разведена ва сега се викало моментално достапна, односно повторно достапна, разбираш? Да. Така барај. Да. Не барај разведена, старомодно е. Значи, ако има некоја повторно достапна, достапен и тетинов, да си се кердосет, ево и работа има сигурно овде, за почеток ќе почне нешто кон салатерка сега, толку мојме да помогнеме, па понатака, ке видиме. Ајде, ве молам, јавете се, титните или пишете ни во инбокс. А ние ке ве почастиме со добра песна. Киче. Ево, музичари ми се сведоци, пошто тие носов се по ресторани, по кафани, по свадби, по карштевки, разноразни, веселби и така натака и така натака, и жени веќе викен најногу. Леле, неам што да облечам. И сега, ако ќе речиш ти вака, ќе застанеш и ќе почнеш логички и трезвено да размислуваш. Неко те ти не можеш трезвено да размислуваш. А Бога ми ни логички. И сега свикаш. Што се маче толку, не што немам што да облечам. Три сати се облеквет. И сега ќе речиш ти, о, жено, девојко, ти, зашто толку се дотеруваш? Па да види, мажов, колку си му бе облечена. Мажот мори несто. Пој ќе сака да ти види слечено од кога облечена. Джаба се облеквиш. Джаба, во право сум. Джаба се облеквиш и се мачиш. Зато за нестиве што се дотервет, сега ме се на песна специјално. Може, дечки? Може, зашто да не може? Тераме, тетин! Пијачка за кафана за кујната на частиш. Ајде, тетин! Е, тетин, е! Еден ден ви велам, струга ко врнеше два дена, стручани ви морам да ги поздравам, стално ми не рачуват песни, јас иначе струга ко ги поздравам, и тие многу се весели, така ги нервирам. Но ми кажам, струга море, струга вие сте едно многу мало градче, на брегот на Охридското езеро, во него толку споро се живит, што еден календар им трае две години. Живи свети, викам. Кучина на кога се радвет, со уличина не му се толку тесни, што кучина на кога се радвет, со опашкине мешто лево, десно, мавте нагоре, надолу. А не, стварно и така е. Стружани, I love you. Поздрав за стружаните во Австралија, кој се моментално, и ако има некоја стружанка, стара мома, пензионерка, вдојца, да не речам, за тетинов, јавете се, имаме огласи, да го жениме, да се куртулиме.
луѓе многу некои работи погрешно ги тумачат. Ево на пример ќе ви кажам еден пример, сато не треба вие да брзате на пример некој пијан кој ќе ви се јави навечер. И одма женскиве се нервираат. Тој безобразен во два ме барат, море, тој да си го чувате. Тој кјор пијан. Да ти текне на тебе пример, да ти се јави, значи тој кој знаат какви чувства имаат према тебе, разбираш? Затоа ги учам младиве. Значи тој очуе пијан, заборае на себе, а мисли на неа да ја дзвонит. Значи тој да си го чува шпилка, а не некој ваков таков фрајер што се прави. Така те ти? Шо? Демек тебе, така? Не бе, не ме пукнувај, ме појаде. Леле, дај да му најме невеста дека не знам па ќе што да правам. Помагајте луѓе. Помагајте. Едно песниче ќе мавниме сега. Ќе маниме, можит. Ќе маниме едно песниче. Вие само останите со нас и не берите гајле. Ред мојавети фратери Влашка ке лупни мене или како ке си раз... Не, на тебе оставам. Да ја почнеме сега, значи... Ама не, ако ја почнеме сега, ке требите ми сега да трае до 1 мај. Некој рефрен. Шо има ново твој регион, онаму? Од све по нешто. Од све по нешто. Да. Ти добар си? Супер, како си? Мачкица, најде некоја? Има. Ајде, Елија, да ја се проби вака така. А, кај што спомнав Власиве, не знам, ти сигурно знаеш за то, драги ви наши гледачи, може некој знае, некој не знае, тој е некоја Влајка на доктор. Желудникот попара, испирање, чистење, ја средили, ја куртулили, рекле, имаш нешто неубо, јадено. Чо јадеш? Јадем нешто, добро, ајде, пази се. Другиот ден пак ја носет. Амо Раман, шостори, вчера дојдете, спаси ви од Вајсеона, дојадов тој што остана да не се фалета ве Влашка работа, ако ге се речи. Можда ке слушниме Влашка песна, можда не, ама ние да ги поздравиме нашите гледачи од Москополе, Кручево, Штипски регион, Горна Белица, Долна Белица и така натака, и така натака. Останите со нас, зашто така треба. Тетин, дај бе една ракија и за мене мајка ме родила да му се сневе. Не твоја да му роди, донеси ми море. Драги мои, добре дојдовте во Има Немат. Со мене Жанко Заш од Главовци, најкелявиот, и тетин ми. Тетин, дај бе едно чавче од кава да речка да пробам. Дај бе работа е малу. Дома и татко и мајка сум. Овде и кувар, и снимател, и меанджија, и не знаме ке, ама стварно нема смисла. Ај, добре дојдовте и денеска ви ветувам добра забава со многу. Абе, чавче за ракија. Не за тебе, море! За мене! Не бе, Господе златен! Ај шо да речам. Зборови немам јас. Вие останите со нас. Ке имаме одлична забава. Има, нема, кратко и јасно. Музика, многу забава, моите селфи да си направите. Моме најба си во кафанава. Сите селфи се момичува по 100 денари. Ако сакате, море од све да се заработат. Шо можеш да правиш? Имаш една случка, идат еден кафана, ко кафана, ке се напијаме, така? И са мене и на Тетинов машна сака да ни врзит. Најде црква да се прекрстит. Ој ти без да платит. Ало, каде бе му викам? Не плати. Еј, заборав, рече, пијан сум. Ам пијан си, ама мора да платиш. А тој сакаше еден стар, што си има, Тетин, ти теквите, јас и ти кој ќе ме пијани по други кафани, како им викаме,
пијани, бегаме си одвиме. И ој ката, бе, Жанко, со Тетинов не плативте, а бе, брат, заборав, ам не заборав така, ам како да не заборам, јас пијам за да заборам, не за да не заборам, ха, и одма бегаш. Некој пијат са каната дупло да ја гледат. Јас и Тетинов пијаме за да забораваме. Вие не заборавајте да останете со нас. На здравје, уживаме со одлична македонска музика. Има, нема. Слети, шо праш бе со, и со Чоканчу со ова? Де ме гради гости бе? Пијам, пијам. А, извини, молим те. Остај то, слушај. Сега јас не сум спан цела вечер, се мислев некоја реклама, некој новитет да воведиме во кафанава. Да сме различни од други бе. Е, сега, пошто цел терет е на мен и на тебе, не можам да се пожелам. Не можам да се пожелам. Види са што ќе направиме. На еден голем надпис надвор ќе напишиш. Големи интересни новитети во имат немат. Например, ако маж дојд со девојка, му 5% попуст. Ако маж дојд со жена му, 10% попуст. Ако мажот дојд со девојка му и жена му заедно, куча части. Разбираш кој ке дојд ти со жена му и со девојка му? Шо да му роди пиши, шо да кажеш? Уди се ми кредата. Уди се, да, да, да. Да, морат море рекламата е најважна за бизнисов и добрата музика, а ние тоа баш го имаме, во имат, немат. Стара коска, ај на здравје. Абе се мислам, ана кивче ово кавадаречко. Кавадаречко е специјално кој сакат само кај нас го имат. Некој муавето ми беше и вино го гледам, убава црвено. А, одам кај кардиологон, редовни прегледи на секој месец, ние стари луѓе, нормално. Појќе сме в аптека и на болница, отколку в кафана. И ми вика тој кардиологов мој, Тетин, онде си една тура од куќа. Од памет, оно до нас, знаеш, скислено. И кардиологов, ми кам Винце, викат состојба не ти е баш сјајна, по еден литар на ден смеш да пиеш. И одам јас, и са им кажам на друштво, на другари ви дојам, ми речко, у свари пијам по 2 литри вино. Е како бе по 2 литри кардиологон на 1 литар ти рече? А еден литар кардиологон. Матичана ми рече и та 1 литар, значи 2 литри. Значи ме, матичио не се доктори. Мора ги почитуваме. Ево еден поздрав до сите наши прекрасни матични докторки и доктори со една преува македонска песна. Тетин! Ајде, море, ајде, по смрт да те пуштам, никој па нема да умрам. Донеси, море, пијачка за луѓе, оне што мезе. Не, ај на здраве, дечки, ајде. Дошло да се тргат. Пробај, дјам резе, од сами го правиме. Много и во. Е, малу постаро, ама, не, топе, јас кај што чинава. Од име написе една вода, е, од една вода написе и одмори се малу на пауза, си оди, ајде, бегај. Врзете го таму и не пуштајте го. Давајте му само вода јади и да не чупкат под огмината. Ова е вака како кучето што го пуштиле во Вселената. Еден босанец и кучево. Ми на босанецот ми рекла само рани го кучево, давај му јадење пијање, не чупкај под огмињата. Зашто кучето било многу дресирано. Туку друг ми беше муабетов. Во хороскоп вервиш ти? Не. Не вериш? Е, да почнеш да вериш. И јас не верев, почнав од пред некој ден. Читам хороскоп, љубов, мубов, ти реков, ми рече, меѓу другото, финансиската ситуација ќе ти се подобри.
другиот ден во една јакна од лани што не имав облечено, 100 денари најдов, жуми се најмило ти викам. Знаеш како се израдва, бо реко, мајка на посрано бебе. Озбилно ти велам. Е, то ти е да си вервиш, верви ме. А вие да вервите, нека со нас има само добра забава, позитивна енергија. Во етерот правиме воднени чорапи дома, плетиме сами со тетиров, ако сакат некој нарачки во инбокс. Останите со нас. Абе ми текна, значи вака, ако жената ви извегат кај комшијата, немој да се тревожите и да плачите. Зрш, зрш, сега вие у ствари сте комшијата. Комши, пази музика, тераме дечки! Мене, а и вас, животот ни е еден вид театар. Например, животот ми е комедија. Любовта ми е трагедија, финансите ми се драма. Живи све, викам. Ако не е така на 80% лиги во Македонија, глава ја сечам. Но, за да добиеме некоја мала финансиска помош, ние одлучиме тука со Тетинов дел од средствата што заработиме од кафанава да ги доделиме ко наградна игра. На тој што ќе одговори на следното прашање. Како се викат мажот од Вервericата? Пишете ни во инбокс кај директорот Ване, ви очекуваме. Продолжиме со добра музика. Тетин, да ти кажам нешто, од жена поодлепена немат после 45-50 години. Зрш, за бегведно обратено мојана, например. Ида нервозна нешто, распалена, развикана. Јас појке во тој бутик не влегвам. Шо ти е мори? Шо седериш? Шо паничиш? Бев рече во на јонај бутикон, разледев, и едно од вработените ми кет, и рекла, ај моро, распио енда, уште ќе гледаш. А му вика, а 100 пати имам речено, не оди по продавници кај што те познавет. Та пак, ем саки речи, ти рекла. Ам така де, и одма лјутење. Ние не се лјутиме. Слушаме добра музика, имаме одлично мезе, македонско вино и ракија и добро расположение. Останите така. Одлична забава, добра музика, многу интересни гости, зурли, гитари, армоники, тапани, не та, не фа, што ме загазбе? Не бе, не те фати. Е, не, нормален човек. Заборев, што сегав да кажам сега? Не бе, не, ме побудале човеку. Што сегав да кажам бе? Си бе заборава, што сегав да кажам? Ле, ле, пауза, оп, се враќаме по рекламите. Е, сакам кажам, не знам, речам. Губа музика, добра забава, реков, позитивно насмејани, а сакам и вие, драги мои, пред малите, пред големите екрани, тука во Македонија, преку големата бара, ле, некој ги речеме, преку големата бара, драпај си меот, кажи море, Австралија, не тук ми филозофира еногу, преку барата, деме, кеј, оф, леле, мај, шо сме бара во тие зелките, туку, шо сега да ви кажам, приметив дека многу му фалам на луѓево, бе. Озбилно ти викам. Последни ве неколку дена, кај дојдов, одам во еден бутик и вработени викат, а, уште ти фалеше.
Одам в кафана, дечкиот што седеа тука и конобариве, а, уште ти фалеше. Одам на пазар на една тезга, чокај пријати, а, уште ти фалеше. Одам дома, се разпуши, уште ти фалеше. Знаеш колку има вака чувство, кој ќе му фалиш некому, озбилно. Сварно ти кажам, нека ушува ми дојде на душичо, кој нека топлина, некој жештини. Тетин, за муабетов по една пијачка, а за вас ве частам една многу ува македонска песна. Ке ви даев по 50 евра джепарац, ама неам ситно. Донеси пијачка, море, донеси, море. Донеси, море, со луѓе во немеја, море. Жаба насува, не крека, тало. Аве, дехидрира луѓе во. Ево, тоа со телефоните. Е, мајко, мила. Туку, сега, шо, море? Ноце ми капна цело време на нога, шо да е, море? И колку има шабер, ти од волна пуво нема, море. Темелко еден. Е, не, 3 за 100 од Турција. Домашно влашко рача изработка, бе. Шо сега, бе, да ви кажам, е збуна. Донеси, море, за мене на пијачка. И се збираме сега по кујки, по гаражи, кај комшијата, в двор негде, во старата кујка в село. И договарете кипава. Едно дикат, брат, јас ќе донесам. Мевци имам, рече нешто, кокошки од кај комшија на Шукрадов, 5-6 заклани, ќе донесам кокошки. Другиот викат, јас ќе донесам салата. Третиот, а јас викат, ќе донесам вино, имам убо домашно и ракија од Кавадарци ми ме пуштено убо. Другиот ќе донесам мелено месо имат за кебап убо. И влав кон мене му викат, ево сиве нешто поносиме, ти што ќе донесиш? Ми јас брат ми ќе го донесам, што ја донесам? Што да му речен, море? Донеси, море, пијачка! Да! И Тертинов ќе го однесам, ако треба.